Ама вие не го знаете Џевдет и Наето. Ќе седам тука дур не го видам детето, да видам на кој личи. Син ми се роди, машко се стори, денес сум среќен јас. Леонарда! Излези, мори. Само појави се на џамо и кажи: на тебе личи Џевдет, и да онда да вршам по кафаните. А се плюкнам од портокалите. Па кисели, кисели. Абе, не го знаат вие Џевдет и Наето. Леонарда! Шо се дериш, море, ненормален? Шо се дериш, море, цел ден овдека, жени спија натре. Ама само дојдов да ми кажеш на кој личи мак само. Ме чека другарите во кафаната да пијаме, да се пофалам, да кажам мак само личи. Бе, застани, не викај. Ме пукна, цел живот ме пукна. Гледаш, изнемоштена си, не можам да зборам многу. Остај ме. Ости дома, ќе се вратам дома, ќе дојдам. Абе, ти купив портокали, банани ти купив, да ојачам млекото. Да биди здраво момчето мое. Шо ми купи портокали? Да ми купиш паличева мас и да ми купиш пудра. Ме сакатија долу, ме шошија. Абе, се што ќе речеш, златен сат ќе ти купам, ама не ме пуштат овие куртофи да влезам. Бе, не викај. Добро, не викам. Ги ремети жените, родилките таму. Ја, ој си, ој си. Кам ќе купам, ама ко не пуштат. Шо те пуштат? На мене личи мак само. Не личи на тебе. Да си пукнеш, во кожата да си пукнеш. Чекај. Добро, сигурно личи на татко ти. Е, не личи ни на татко ми. Ете така. Леле, сигурно на татко ми. Жиче возаџијата личи на него. Е, да не дај Господ да личи на татко ти. Сигурно личи на брат ми Чолако, ти ние си личиме, многу на него личи, на брат ми Чолако. Е, како не е Чолак целио, не личи на Чолако. Е, добро, може личи на тој брат ти, Сечачо. Ај, не досадувај. Добро. Оди купи ми тоа што ти речев, ќе си дојдам дома. Жени спијат, родилки овдека. Доста ме пукна, цел живот ме пукна. Сакаш да ми го пукнеш во дејнако, пак и нема што да пукнеш повеќе. Добро, кажи на кој личи детето. Е, знаеш ќе ти речам? И да ти го кажам, не го знаеш човеко.